Повеќе нема собирање и организирано групно линчување на сѐ што значи државен имот во ова јавно претпријатие. Нема повеќе препродавање на масло, кое што е набавено со народни пари, а исто така било пракса во сите овие изминати претходни години. Повеќе нема набавки на делови од компании кои што се блиски до политичките штабови, повеќе нема продавање на резервни делови од возила на Комунална хигиена Скопје, кои потоа намерно се расходувани како амортизирани. Сето ова ќе биде поткрепено со институциите кои што треба да се изјаснат по однос на овие прашања, за кои што се веќе информирани или допрва дел од нив ќе бидат информирани. Повеќе нема бизниси со градскиот и со државниот имот, сето ова е спречено. И ова е тоа што им пречи на овие луѓе кои што денеска ја блокираат работата на Комунална хигиена Скопје во сред лето на 40 степени температури, ризикувајќи го здравјето на граѓаните на градот Скопје, кои чесно и редовно си ги подмируваат обврските за сите оние услуги кои што ние ги вршиме како јавно претпријатие.